Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Ајде. Можеш. Пуштај! Чекај, животе, ти не брзај се. Ми се живее. Слушај, животе, срце смино, ќе ти запее. песна, доволно да се одјави ноќта на време. Јас мислам дека ова вака се ќе го оставам. И толку. Еле, се надевам, Тонецот не не пушти муабетиве. Јас ќе да одморам малце. Јас мислам дека нема да можам да продолжам емисијата со овие гачки кои што Бојан во меѓувреме ги правеше и ги кажа, да го набедиме него. Да, Бојан е крив. Да. Жешка уште не сме пуштиле. Мора некој да е крив. Мора некој. Да, да. Почитувани гледачи, добро дојдовте во нова дружба на телевизија Телма. Се разбира, никој како, како и секој работен ден во редовниот термин. Нормално дека се потрудивме и денеска да ви направиме добра забава, односно да ви обезбедиме добри гости. Така е. Од она што го видовме и чувме, Кали е можеби, Кали на стварно. Мислам, благодарам за оваа изведба. Кога ја вежбаше оваа песна, требаше да наликува, ова е најблиску до она што Есма го правела, да речеме. Благодарам. За мене, не знам, ја не сум, нели, некој музички поткован, но еве, како слушам. Добро, колешке, тука не грешиш. Ги затвараш очите и ја гледаш Есма. Да, така, и замислуваш. Ја цело време гледам. Младоста. Есма минус некој килце кој што беше на почетокот од старите спотови од МТВ што ги гледаме како Романо и тие таквите. Прво, благодарам за поканата. Вие сте секогаш многу весела, позитивна екипа и апсолутно неконвенционални по сите можни прописи. И тоа мене ми се допаѓа, така да ми е многу мило што сме тука и тоа поготово што се погодивме со колегата ми драг, почитуван господинот Бојан Стојков. Ја, зашто се најавивте? Така е. Бојан, можеш да најавиш Кали. Фала што ме викнавте. Кога требаше прв пат да ја изведувам, тоа беше поради причина за новогодишната програма во Голд Фелиција во Кабарето, кај што сме, нели? Да. Заедно веќе скоро 4 години. И да, беше предизвик затоа што или ќе го направиш тоа како што треба или не се обидувај. Токму, да. Затоа што е навистина, би било непочит, дисреспект, не знам, сквернавење на нешто што е свето, искрено. И блам. Да. За самиот пејач, апсолутно, ако не ја погодиш, апсолутно. Така е. Така е, да. Не се обидувај, го. Така, ако е нешто старите полесно. Бием, бием, фуфу. Имаше нормално 1% така нестабилност во мене, што би се рекло. Си викам, дали јас ова треба да го правам, затоа што ако не го направам како што треба. Ама песната е таква и општо, значи, артистот Есма мене многу ми е важна. Сам како и на многу луѓе. И треба да е. И така да, веројатно емоциите си го направија своето, па на некој друг левел се врзав Така е. со материјалот. Тука ќе ве спојам, пошто и овој до тебе е таков. Нема не, нема не можам. И влегувал до сега и во учества во шоуа каде што нешто што викаш, леле, голем залаг, тој го отпел како шала, така што верувам дека, нели, ќе се сложиме сите заедно дека се работи за вистински музичари, докажани и навистина ви посакувам успеси и понатаму. Имате успех до сега, спомнав меѓу учества во шоуа и така натаму и со музичка кариера, и еве 4 години веќе сте дел од ова кабаре во Битола, за кое што, нели, верувам дека голем дел од нашата македонска публика знае. би го видела шоуто и знае за што станува збор. Така е. Бојан, што се случува со тебе, Бојане, освен и покрај кабарето, има ли најави за нешто музичко, па да преминеме на оние наши, нели, прашања? Малку да ве фатиме со овој дел. Малку за работата, да, прво. Малку за новото, ако има. Па има, како не. Или во најава нешто барем. Мислам дека Димитар беше гостин кај вас, Сандановски. Беше. Беше, беше. Ви најави една 77 Entertainment. Така е. Да. Јас сум дел од тоа. Почнуваме да работиме за многу брзо време. Мислам дека ќе излезе моја нова песна. Прва од тие што планираме да ги работиме и се надевам дека 77 Entertainment ќе заземе значајно место и мислам и затоа е и направена. И ќе го расветлиме малку патот во естрадата наша. Како ти се допаѓа она што се случува во естрадата генерално? Само една оценка. Не, не ми се допаѓа. Не, не, не. Јас сум. Да. За, да, за убо сме дојдени, што викат во Битола. Не, се надевам дека ќе, да, одговарам на ова прашање. Па, добро, имаме дупка, мислам, веќе трае, многу веќе трае таа. Се надевам дека ќе излеземе малку, ќе ја видиме светлоста. Многу се надевам, искрено. Оти имаме многу таленти, има многу добри музичари, вокали и веројатно се сега во некој, така, во некоја рамка, па чекаат момент за да А зборувајќи за музичка продукција која што ја спомена, кои сте сега во прво време? Полина. Таму има ли простори за нови млади? Има, да, сигурно има. И работи Димитар Андоновски, јас знам дека сум, Катерина, Димитар, ќе има и место и за многу млади талентирани и така. Мислам дека како Идејата за почеток е со правење музика, спотови, да, така натаму, музика, спотови, понатаму се, промоција на нови артисти и на стари исто. Да. И се надеваме дека ќе го најдеме местото, не само да го најдеме местото, туку дека ќе работиме и тоа што ќе го изработиме ќе биде прифатено од македонската јавност. Како што многу работи досега тешко се прифаќа некако, ама ќе се бориме, ќе работиме, нема друго. Така да. Нема друго, да. Да. Кали, да не има нешто за кажување? Ново? Некоја тајна, кажи си. Тајна, некоја тајна, кажи. Тајна скриена. Крајна, тајна скриена, раскажи. Музичка, за музичка збориме. Па после ќе видиме, ќе провртиме. Транспарентни сме ние, нема проблем, нема проблем, нема криење. Се што сакате, не е проблем. Тогаш, почни се. Ајде, почни сега. Лична карта, број. Јас научив со текот на годините изминати дека треба малку повеќе да молчам. Ама не ти. Пред да, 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 поготово кога треба нешто, фацата така ми се претвора, нели? Во Хајди. Да, да кажам, да не кажам. Не, овој пат ќе премолчам само заради тоа што можам да кажам дека влегувам во една нова ера во животот. Веројатно и генерациски тоа некако ни доаѓа. Да, почитувам. Абе, дајте, ќе ме расплачите и со естрадата и со генерациски. Да, те потепавме, значи, Бојане, ништо, пали колата назад за После овој старт мора малку да сминиме, да спласнеме. Да. Ама ние генерациски не личиме на нашата генерација. Така. Не, не, не. Малку постаро делуваме. Кој, вие или ние? Кој, вие или ние? Посериозно, За кои генерации збориме? За нашиве генерации. За нашиве генерации. Да, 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 вашите генерации. Ништо, реков дека едноставно додека не реализирам, да не го потепам моџото, заради тоа што едноставно искуството ми кажало со идеите малку да бидам помолчелива. Успехот доаѓа во тишина, не доаѓа во многу бура. А радо би, нели, кога ќе му дојде моментот, се што треба да се сподели, да се сподели. Одлично. А мене ме остави да си кажам се. Ова го смисли од дома, да ме така, ако ме прашаат, Абе, ти не знаеш дека јас секој ден вежбам пред Значи, немој Бојан да кажува, успехот доаѓа. Немој Бојан да кажува што ти успехот ќе ти го Абе, кажи, снимаш или не снимаш песна, успехот. Како што ви кажал нашиот драго чувствувам фстк, фстако по битолски. Фстако што вика? Ете, а леле од МТВ се појави. Е, па така, не? Да, благодарам, повелете, колеги. Не е проблем, не, не. Добро. Добро, окей, ќе чекаме, значи, на оние други наши прашања, кои што верувам нема да биде дипломатски одговори и вакви, како што ги споменавме. Тешки, со тешко срце. Прво да малку запееме. Пак? По четири песни. А, може. Опа. Бојан, ти си на ред. Јас? Бојан, Бојан, да. Што, а, што Која, вака која? Да ја утврдиме песната. Поплатено е многу. Која ќе ја пееш, Што сакаш сега да пееш? Не, јас Овде вика и Или Том Том Джонс. Джонс. Том Джонс. Еј, Што сакате, што сакате? Ајде, пуште, Секс Бомб, ајде. Треба таму или тука? Кај са, Кај иди сакаш, прошете иди малку прошете, таму, ајде. што? Да видат тоа змиско тело. Како сакаш? Секс Бомб режија. Ајде, пуштете веќе. Па ќе видиме дал таму или тука. Кај сакаш? Ајде, прошете малку, направи. Spy on me, baby, use a satellite. Infrared, I see me moving through the night. Ain't gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. You found the secret code I And baby, you can turn me on. Baby, baby, you can turn me on. Нема крај, ова, таман две песни да одјавиме. Плеска или не? Браво! Stairway to Heaven да ја земи, да ја пее таа 12 минути. Да, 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 да. Таман да се пополни програма и да се заминеме. Или Ѓорги Грозниот од Васка Илиева, исто и тој. Ѓорги Грозниот. Трае, да. Па едно 13 минути. Не ја знаеш? Ја знаеш? Не? Не. Имала мајка. Колку синови? Е, цела приказна е, 14 строфи, 15. А кога се убацува Ѓорги Грозниот? Не, таа е приказна за Ѓорги, кај што заминал оти бил многу грд и мајка му го избркала од дома, па се врати така. Стварно? Тешка, тешка. 13 Срцепарателна приказна. Е, па кате кога ќе ги откажат гузни, ќе испееме и ќе одјавиме. Така. Добро, се напивте водичка да почнеме со прашање? Ајде, ајде, ајде. Која е вашата особина која не можете да ја поднесете кај себе? Ово ти е омилено прашање. Да. Гадно прашање. Да задоцниш? Са не доцнеш, значи не секогаш. Не секогаш, ама сепак треба да не постои. Добро. Бојан? Искрено или да излажам? Како сакаш. Не сум инаетчија воопшто. Ама некогаш знам да направам многу работи од инает. И посебно нешто што би ми го придвижило животот. И тие работи секогаш ги правам од инает. Од инает. За инает. Па така. Пример, нема да го правам, нема да го правам од што треба да го направам. Ако ме фати инает, тогаш ќе го направам. И не си ја сакам таа особина, оти не треба да е така, треба да е поинаку. Треба да оди, така е. Исто од генерација која сме кај генерациите, каде што сакавме ТВ ликовите, сега овие новиве генерации не ги ни гледаат, пошто се се на телефон, нели, и социјални мрежи. Кој ТВ лик ви оставил впечаток во помладите години, ајде да не речеме детството, него? Филм, серија. Така, ТВ лик. Наши македонски, така? Еве, нека биде и наши странски. Постери сте збирале? Охо. Значки. Мајко мила. Мислам дека ние имавме многу интересни детски тинејџерски години. Како не? И беше многу поинтересно во наше време со тие сите постери, сите. Сега е поинаку, да. А иначе од светските звезди, мислам дека не. Телевизиски ликови, а малку специфично, да. Зошто специфично? Па не многу ги има. Како се викаше она Kids Kids Show? Incorporated или како? Incorporated, да. Ти текнува? Ова беше таму пејачката Ферги. Ферги. Мала, да. Еве, Kids ископавме нешто. Мене ми беше исто многу интересен. Америка, Америка, oh, this, најсмешни видеоинсерти. Да, да, да. Америка. Тој е како ТВ лик, а инаку глумци, пејачи. Како се викаше тој, се извинам, Кевин нешто си? Не се сеќавам, почина тој, мислам дека сега пред некоја година почина. Нешто да не беше, нешто. Да? Кевин, Сем. Добро, да. Нешто, не битно. Со свои зборови. Ама сите се сеќаваме на тоа, така? Да. Да, инаку во наше време се Майкл Џексон, Мараја Кери и многу, многу. Бренда. Заш мене кога ќе ми кажеш телевизија, мене повеќе ме води кон водители, кон емисии, кон такви работи, знаеш. Беверли Хилс, точно, серијата. Да. Касандра. Не. Сендвич Касандра со колбасица, да. Ако, ако. Касандра. Што не ви се допаѓа во вашиот физички изглед? Што не ми се? Не, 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 јас ќе го преформулирам. Има ли нешто што ви се допаѓа? Значи, што не ви се допаѓа? Како го, јас мислев дека ќе продолжиме за телевизија. Што не ви се допаѓа во вашиот физички? Сечење? Сече, сече. Тоа е поентата, бе. Да те фати на неспремно. Така е. Ајде. Има ли нешто што не ви се допаѓа? Има ли нешто, Бојана? Во мојот физички, па дека сум полн, мислам дека треба да ослабам уште малку. Уште, не треба. Ама ќе те снема. Е, за грев, ама грев да не ти падна, не на тебе. Ќе те снема. Ама стварно окей си сега. Стварно. Не, уште треба, уште. Уште треба? Да. Добро. Инаку мислам не дека нешто си мразам. Никој или како? Може пример очите, сакав да имам светли очи. Е, да. Ма лик има. Е, да. Па кој не сакал светли очи ако немал, така? Нели сите сме сакале? Апсолутно. Јас така викам, мајка ми скржава била. Се друго, така ми зајми, позајми да речеме, комбинација, ама очите никако, а очите како лики да носи. Да. Какви има? Плави? Сиво зелено плави, не на сиво мала, значи баш онака како лики да носи. Има друга боја, ако е на сонце друга боја. Баш е на сивкасто. Да. Баш е на сивкасто. И тоа е толку специфично, навистина делува како да не се нејзини, како да има ставено лики. Нонстоп ја прашуваат сите и јас цел живот сум. Зашто не ми ги даде очите? Не ми ги даде очите. Дај ми очите. А иначе жена, што не може да си, све ќе си најде што не ти чини. Денеска не ми се свиѓа на мене, не, лоптите не ми се свиѓа, ама, whatever. Да. Не, значи, ова прашање само на мажи ќе го. Јас мислам дека треба да застанеме кај него. Да, да, нема потреба. И плюс може да ја наљутиш. Точно. Да, готово, ќе се скараме. Ќе се скарате. Ако продолжиме, готово. Леле, сигурно. Па поготово ја и Бојан како се караме, мајка. Ете има енергија во емисијата. И, да, да, да. И ти викаш, ама одлично ти е. Не е добро, не е добро, ме лажеш. Не, бе, за волја на вистината. Излегувам јас во еден сребрен костим што треба да настапувам за во кабарето и ме гледа, хе, плашице моја. Охридска плашица. Викам, одличен комплимент, колега, одличен. Плашице моја. Па, ти рекол наместо како риба си. Риба, риба. Така, така, ама иди ти преведи си го прво, така, да, додека дојдеш до Оние за Па рипче, па, пржинките. Па замисли да ти рекол фока. Белвица, да. Или краб. Или краб. Не, стварно, не можам, не можам натака, не сум била во тие категории никогаш. Плашица, сум била мањак категорија, така да не. Добро. Вика, сте јаделе нешто што не сте знаеле што е? Или можеби најчудно јадење, ајде да го преформулираме. Охо. Едно најчудно јадење, нешто што си Многу, јас сум рибар, инаку. И сум се дружел со многу интересни ликови, да. И кога ќе ти дадат, пробај прво, ти вика, и после ти кажува шо е. И шо Значи, проба? змија, мечка, се и свашта. Кенгур. Е! Каде кенгур? Во Австралија, крокодил. Ау. Кенгур јадеш. Кенгур, да. Месо од Крокодил кенгур. јадеше? Да, и месо од крокодил. Ја и вака, кога треба да опишеш месо од Абе, кенгур, се е како? супер. Како Се е супер. Кенгур е по-тврдо, окей е. Крокодил? Крокодил е, не знам, онака, како пилешко. Како пилешко? И змијата е како пилешко. Да, змија знам. Змијата е како пилешко. Јас ајкула имам јадено. А веќе од дивите животни многу. Сега, се. Дива свиња, срна, се сум јадел. Исто. Тука некаде сме, да. Кенгур немам јадено, крокодил немам јадено. Ама имаше еден ајкула. Ајкула, да. Значи, немам Змии, да, јадено, ама бившиот како го јадев. Бившиот го изедов. Па види, апетитот мој. Жив го изедов. Птичка марка да Го изедов, значи, а? Ами сум го грицкал. Така си, Добро. конзумирачки. Ајде да извади уште нешто од таму интересно. Каков талент би сакале да имате? А немате. А немате. Талент. Талент, талент. Значи нешто што не се учи. На нешто вродено. Па не Нешто можеш и да вродено. научиш сега, нели, ако Ајде нешто Што би вродено, сакал па да, ако не нели, да текнува, може знаеш да нешто. правиш, да речем. Еве да преведеме вака. Па да сликам. Да сликаш. Да. Појма немаш, значи, цртање не те бива? Не, не, не. Добро, антиталент. Да. Дали ти текна нешто? Па, не, искрено, можеби само од аспектот нешто што веќе го правам, ама би сакала да бидам многу подобра. Добро. Барем да се родев бе црнкиња да пеам госпел. Тоа би. Тоа би сакала. Ова друго за цртање и за све. За глас Може се да пееш фаќаш госпел, сега. да, не? Искрено, да. Може да пееш. Па не знам, многу работи имам Господ ти дал супер глас, мислам сега ќе Мислам дека не ти е. Незадоволство? Абе, Не, ајде, не се бе, прифаќа ова одговор. Од бесој. Добро, Од да. бесој. Размисли Нешто друго. и после ќе одговориш. Нешто друго што не е поврзано со музика. Ајде. И па го барам. Ајде. Не можам да најдам, искрено, не знам. Добро, што за вас е тешко, сега уште толку ќе. Ако тепај, тепај. Што за вас е тешко, а другите го прават без проблем? Солеснотија. Е, ова е Па нешто таа слично. што пее госпел. Тоа е одговорот. О, јес. Другите не го прават солеснотија. Па добро, тие што ги Замисли ти гледаш. госпел да испее. Добро сега. Другите го прават солеснотија, генерално. Нешто што не можеш. Да замолчам кога треба. И тоа, добро е, ми се бендисува. А јас мислам дека обратно. Дека многу молчам, дека треба да, кое треба да кажам. Стварно? Да. Боже. Па не личиш за Не така. личиш? Да. Не, молчам. Мислам, мудро молчам секогаш. Не избрзвам со јазик. И се слушате ова сега. Кога и каде сте биле најсреќни? Вака изгледаат многу едноставни, ама баш бараат баш такви. Па, мислам дека не. Помислување. Според мене нема друг одговор освен во детството. Во детството? Да. Им безгрижни моменти, тие години никогаш нема да се вратат назад. Стварно се безгрижни моменти и среќата е баш вистинска. Баш на дофат секој ден. Да. Нормално со годините, со старењето има и друга среќа, меѓутоа таа е стварно онака безгрижна. И секогаш кога ќе се сетам на тие години, се полнам со таква среќа. Не, јас кливам цело време, не знам дали мене ме гледаш или Ката ја гледаш. Не, јас таму гледам, и тебе те гледам, и Затоа, а Ката ја ја гледам. вака се фаќам за Ама не ќе да ме гледам. Значи, ово со наочариве, вака. Добро. Кали имаш друг одговор, така? Да. Ајде. Апсолутно различен од неговиот. Секогаш кога ќе се свртам наназад кон нешто, има моменти кои што можам да ги изберам како во моментот дека биле среќни, најсреќни. Прво што ти доаѓа на памет. Прво. Иначе сите сме имале многу моменти, нели? Да, и дај Боже да имаме многу. Немам еден најсреќен. Веројатно затоа што се обидувам да научам како да живеам во сега. Добро. Веројатно ради тоа. Добро. Верувате ли во магија? Кога јадам хамбургер, сум многу среќен. Ете. Јас искрено кога јадам, не, чизбургер кога јадам од седмица сум многу среќна. Или од тетекс, или од нешто така. Да, почни реди, па фактури да почнеме да Фактурите, да. Да, во секој случај има. Среќна сум. Маги. Среќни сме. Верувате ли во маги? Треба магија за да те освојам, ти ќе бидеш моја. Ова споро ја фати. Па јас неискрено знам дека има што се обидуваат луѓе и да веруваат и да прават магија и сите тие работи, ама мислам дека нема да допри до мене. Верувам во енергија, не верувам во магија. Магиски работи. Енергија е веќе сосема нешто друго и друга тема. И може да ја уновчиш енергијата. Абе, многу е паметна. Не, не, не. Која интелигенција? Денеска треба гледачите да си земат ливче и пенкалци да запишуваат. Кажи какви мудри, а? Големи мисли од малиот мозок. Слушај, а кое е најчудното место на кое што се заспала? Имам одговор само. Ајде, кажеме одма додека мисли Бојан, види го како се септа. Супер, конечно. Сега мене ми е моментот. Не еднаш, значи го имам искористено на неколку наврати, во глува соба, во куферот Сајзер. Чекај, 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 чекај. Во глува соба во студио, кај што се снима. Да. Во куферот Сајзер. Со јакнички. Кај те собра бре во куферот Сајзер, колкав Сајзер? Па, правиме муабет за Сајзери со барем пет октави сега. Така да, така, да. И ќе си влезеш во кутијата и си заспиваш. Фино лепо. Немам каде да оддремам. Уморна сум, ми треба да одморам. Значи можеш да заспиеш таму. Немам проблем ако сум до толку потипана. Ќе си земам како кинезите. Штрак. Ќе си се покрием со јакниче, ом малце и така. И заспиваш. Си има случајно. Одлично. Наврат. Супер ти е. Не сум спиел на многу чудни места. Ајде. Значи стварно на многу чудни места и нема цела емисија нема да не стигне ако почнам да кажам, ама се сетив сега на едно, чекав една девојка, имав една Веспа Априлија. Не. И ја чекав. Не, немој на Веспа дека. Добро, ајде. Ја чекав. И задремав и се превртив преку Веспа. Од другата страна. Како задрема, на возење? Заспав. Не, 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 не на возење. На Ја чекав. застанување. Да. Возење со чекање. Паркирана, крената на Напред. А, напред паднав. Тоа е, кога ќе дое дремката, не прашува. Мори, мајко, мори, ќе идеме со Одиме. јас? Да. Ајде. Да Што е, сега не ме плаши вака, не. Готово. Не, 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 готово. Пакува, пакува. Готово. Уф. Значи, Сега ќе види. Ви реков да си помислите кои ќе бидат имињата на личности кои што ќе ги одберете за другиот. Кали треба да смисли за Бојан, кој ќе биде на миг кој сум јас, да играме, а Бојан да смисли за Кали. Ајде, Бојан, ако брзо, си брзо. спремен да ми шепнеш, па ја му шепнам на колегата. Нека шепне Бојан. Ајде, помисли, па кажи кога си спремен. И гледај да погоди, мислам, денеска. Се надевам ќе погоди. Не да го знае. Ето, не ви гарантирам. Добро. Не гледај таму. Ајде. Кали, дали смисли? Не. Ајде, кажи кога. Кали, можеш да гледаш. Него кажи ми, дали смисли за Бојан? Ми треба уште една минута, ве молам. Ајде, добро. Ајде, добро, ова може кај. Може. Пази да не види, да не види, ти се чита Добро, добро, позади. добро, добро, добро. Еве го. На Кали стави го. Да, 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 ама сега ја чекам прво да ми каже. Ова ми е тешко мене. Нека ги носи наочарите, па нека ти каже. Да, да, стави ги наочарите, Да, вака ќе ти види. Стави ги, па може вака ќе ти дојде. Што сакав да споменам околу правилата и пропозициите. Со да и со не. Кој знае како јако изгледа ова. Многу ти стои. Чекај. Ти стои. Значи, Ќе ме умри. Морам сега да кажам една шега, не можам. Ајде, ајде, кажи, па кажи кога. Мамо, мамо, сите ми се шегуваат со мене на школа, ми викаат дека имам голема глава. Ма немаш, сине, сонце на мајка, немаш. Така се многу му ти стојат очилата. Дека имам големи заби. Немаш, сине, крај не главата, ти го гребиш паркетот. Паркетот. Кали смисли? Ајде, не за друго. Ја не чекам да кажеш ти кој, него да видам се дали наочара, на наочара ќе стави господинот. А, така планирав, да. Да? Да, да. Тоа ќе биде многу јако. Ајде, кажувај. Многу јако. Не, не кажувај, шепни ми, не го кажувај на глас. Да, да. Па да, да, нормално. Ајде. Ајде, Кали, време отиде, треба да одјавиме. А не снимат уште или? О, не, не, нема веќе. За да не гледате. Па онде го изгасив да не се гледате. Како ме не се сетив. Во право си. А може и не исклучиле во меѓувреме. Добро. Па мислам дека заслуживме. Да не исклучат. Добро. Ајде. Да. Значи, прашувате за вас, на пример, нели, дали е женско, дали е машко. И така натаму. Чекај, готово? Да, да. Да. Што пиши со име и презиме овој? Да. Не, не, го покажував на гледачите. Леле, дали се чита? Да си џунал. Леле, леле. Леле, стварно доста е. Боже, Боже, Господа. Кој прв сега? Ајде, прашувај. Јас треба да почнам? Кој сакате? Ајде, само треба да се погоди. Јас уствари треба да те прашам. Значи, за себе сама те прашуваш, разбираш? Тоа е тоа. Да. Прво јас? Ајде прво ти или како сакате? Сакаш, ај прво ти. Ево, јас прво, да. Ајде. Женско ли сум? Да. Благодарам, не знаев до сега. Од Македонија ли сум? Не. Од иноземството сум? Да. Дали сум од Америка? Не. Од Англија? Не. Музичар ли сум? Не. Политичар ли сум? Не. Спортист ли сум? Не. ТВ фаца ли сум? Не. Ама може некако. Личност ли сум реално? Личност, личност. Не. Измислен лик? Е? Од филм? Така е. Женски измислен лик од филм. Иде како професорка. Да. Тишина на часот. Пишувам практани. Женски измислен лик. Од некоја позната, од познат филм светски, така? Да, да, и познат. Па ја, тоа ради косава се извинувам. Претпоставам дека наша генерација го гледала тоа. Да. Па мислам дека и сега, не знам сега дали веќе. Да, не знам ни јас. Дали сега. Има некој колку е општо, човече. Јас се обидов да бидам толку конкретна, локално да се задржам, да му олеснам на господинот. Нема, ти многу добро го знаеш, само сега треба да го вклучиш мозокот. Значи. Денеска сум на одмор, не сум на работа, чекај. Ќе видиме колку Ти многу добро го знаеш. Сигурна сум. Да ти поможам малку? Ајде, помогни. Што си ти за мене? Која си? Како те викам јас? Чекај малце, сега ме збуни. Ти многу прекари ми даваш на мене така. Е, да. Ама измислен лик од приказка, од филм. Ајде, и го спомнавме. И го спомнав, денеска те спомнав. Во емисија. Се вика Леле, леле, ќе се. Дебре се блокираше? Да, апсолутно блокирана сум скроз. Ај мисли. И книга е исто така. И книга има. Ај мисли. Бојан, одиме контра. Па контра, ајде да видиме дали ќе ми упали, можеби денеска некоја мозочна келија. Машко, женско сум. Машко. Фала ти. Со да и со не. Со да и со не, да, се извинувам. Музичар? Да. Од Македонија? Да. Постара генерација? Средно? Средна генерација? Средна. Да. Пејач? Да. Личам на него? Абе, полукула ти, личам на него. Слаб, дебел, слаб е? Па, да, дебел? Па да. Па не е дебел. Средно? Не. Рок пее? Не. Поп? Да. Наша генерација отприлика? Да. Во наше време пеел? Да. И уште пее. И уште пее? Да. Добро. Постара е од мене? Ема нели наша генерација, значи помлада? Не. Не. Помлад е? Тука негде, да, помлад. Тука сме. Ајде, нека биде да. Не многу помлад, тука сме негде. Има моментално хитови, моментално пее? Да, да, да. Еден од најдобрите е кај нас или? Е, сега, какво ти е ова прашање? Еден од најдобрите. Мислам, нај експонирани, ете, со најмногу хитови. Има експониране. Благодарам за хинтовите, да. Јас така не е лесно. Леле. Па не знам, за помлад е, така рече, или постар е? Или тука е со мене? Тука е со тебе, отприлика, са не знам колку. Ајде, од Битола е. Ау, ама нема вести дека почна. Димитар Андоновски. Па, ле, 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 ле. Се запна. Гледаш како се прави материјал. А ти беше? Чи ти беше? А ти си? Абе, како те викам? Еве првата буква. Види, види ја, види ја буквата. Х. Како те викам? Жити се на Х, бе. Ле. Измислен лик од книга. Хајди! Реклами! Океј, идам да се префарбам. Дали беше лесно? Не, виде дека е полесно од твоето. Само ти не. Не, јас идам готово. Ајде, еден брз кош да направиме, така? Бојан, јасно, нели? Опа, две зима. О, о, ви благодарам. Ви благодарам. Ајде, колегиници. Хопа, браво. Чекај, ти си сега. Ајде. Браво! Ете ги талентите, што сакам да ги имам, но ги немам. Скриени, мафа. Ти си срце. Тако, кај лечи? Ајде. О, па по две, стварно. Браво! Ајде, уште еднаш, дури ти оди. Талентите, талентите. Дури ти оди. Ајде, добро, нема. Пази на видеозидот, нов ми е. Добро? Еве! Пази на камера. Идеме. Ми правиш. Пази. За малку. Пази на глава. Два против еден. Ај, вака. Екипа, фала ви. Фала ви, уживавме. Чао, Македонија, се гледаме утре. Чао, чао. Така е, бај, бај. Бај. Бај.